Заврши реконструкцијата на клонот Развигорче при детска градинка Вера Церивери Трена. Градоначалникот на општина Штип, Иван Јорданов, истакна дека заврши промената на кровната конструкција и поставувањето на фотоволтаици. Кога влеговме во самата административна зграда и во зградата во која што се врши воспитно-згрижувачкиот процес, наидовме на оштетени, руинирани зидови, на оштетена внатрешност од влагата, од тоа што кровната конструкција со години наназад протекувала. Тоа беше главната причина заради која што во изминатите месеци се направи таа промена на кровната конструкција и дополнително поставување на фотоволтаични панели. Вкупната инвестиција во реконструкција на овој објект, каде се згрижуваат околу 200 дечиња од населба Автокоманда во Штип, изнесува 12 милиони денари. 50% е од буџетот на општина Штип, а 50% е од Словенска амбасада. Сакам да се заблагодарам на поддршката која што ја добивме по однос на реализација на овој проект. Еве, гледате дека веќе во внатрешноста на самата зграда се подобрени и реконструирани просториите, подобрени се условите за да се непрекинато одвива воспитно-згрижувачкиот процес. Директорката на детската градинка Вера Церивери Трена, Ивана Ангеличкова, е задоволна што конечно клонот Развигорче има одлични и современи услови за згрижување на децата. Треба да напоменеме дека кровот беше со азбесни плочи кои што се штетни по околината. Исто така со поставувањето на фотоволтаиците на врз кровната конструкција ќе придонесеме за штедење на електрична енергија. Вработените во овој објект кој се наоѓа во населбата Автокоманда биле вклучени во санирање и уредување на зидовите. Ангеличкова најави дека следно што ќе биде задача за разубавување на овој објект е дворното место. Во сите објекти на градинката Вера Церивери Трена во Штип се згрижени вкупно 680 дечиња.